во новиот број на Република ќе читате. Македонија, филмска дестинација. Невозможната мисија стана реалност. Обвинувања на осуден криминалец. Иво Гоевски на списокот на заед. Бескрајни порази. Избори без надеж. Соросоидите го возвраќаат ударот. Жолт картон на Бихачка. Интервју професор Методи Чепреганов. Лузните на македонците ќе се лечат долго. Со секојдневни нови информации следете не на republika.mk. Новиот број во продажба од 11 септември.